9 мај, денот на Европската Унија, денеска со пригодна свеченост и со богата културно-уметничка програма се одбележа и во општина Кочани. По тој повод беше пуштен во функција ЕУ инфоцентарот, кој се наоѓа во просториите на шалтерската канцеларија на општината и е наменет за сите граѓани кои сакаат подобро да се запознаат со политиките на Европската Унија. Кочани стреми да биде модерен и европски град. Отварањето на овој ЕУ инфоцентар е токму тоа да граѓаните се почувствуваат чекор поблиску до Европа. Ова катче ќе биде отворено секој работен ден во работното време на општината и ги покануваме сите граѓани кои што се интересираат за ЕУ легислативата да дојдат и да го посетат ова катче. Веднаш потоа на летната сцена на Центарот за култура, учениците од основните и средните училишта на штандови ги презентираа знаменитостите, храната и културите на државите од Европската Унија. Учам во училиштето Раде Кратовче. Што има на вашиот штанд? Па ние ја представуваме државата Италија со националните јадења и има флаери. Дали сте бил некош во Италија? Не сум бил, а имам желба да одам. А ти во која улога си? Јас овде глумам улогата Ромео. Ја представуваме државата Италија. Што има на вашиот штанд? Разни јадења, традиционални јадења во Италија, знаменитостите во Италија. Зошто си овде? Тука сум овде за да го одбележиме празникот на Европа, на Европската Унија. Која земја ја представувате? Ние ја представуваме Англија. И што има на вашиот штанд? На нашиот штанд има занимливости, англиски спортови и друго. Јадење и друго. Како се викаш? Анастасија Даниловска, доаѓам од Липче Сантов, ние представуваме државата Франција. И сме тука заедно со многу училишта. Денеска ние го одбележуваме Денот на Европа, инаку ние сме учениците од Средното општинско училиште Гошо Викентиев и ја представуваме државата Словенија. Исто така денеска имаме организирано еден мал флешмоб кој веќе можете да го погледнете подобро. Оваа манифестација заврши со настапот на познатите кочански групи, кои ја расположија кочанската публика. Со нив заврши одбележувањето на 9 мај, денот на Европската